Полицајец открива паланг, тврди дека бил физички нападнат со две шлаканици од градоначалникот Сашко Митовски. Во објава на социјалните мрежи, Кристофер Стоевски пишува дека инцидентот бил во петок од вечерта, кога по заминување од угостителски локал се случила сообраќајна незгода поради која сообраќајот бил кратко во прекин. Бидејќи автомобилите стоеа оштетени на патот, сообраќајот беше во застој само неколку минути, па така видно изревултирани во видно алкохолизирана состојба, таткото на Крива Паланка СМ приоѓа и од нигде никаде. Ме напаѓа со два шамари затоа што сум чекал со автомобилот на пат, што е согласно законските прописи дека не треба да се поместува возило при сообраќајка. Пишува Стоевски, кој вечерта не бил на должност, додавајќи дека не му возвртел на Митовски, туку повикал полиција и го пријавил случајот на кој посведочеле многу луѓе. Но градоначалникот на Крива Паланка Сашко Митовски во изјава за Канал 5 негира дека физички го нападнал полицаецот. Не сакаше да говори многу за случајот и ги повика надлежните да го расчистат. Ја ги охрабрувам надлежните институции да постапат, нека го расчистат целосно случајот и целото тоа обвинување ќе го докажуваме пред надлежните институции. Значи сте нападнали целост... или не? Не, никако. Значи, доколку се докаже било каква вина, јас сум спремен за било каква одговорност. Дека настанот е пријавен во МВР, потврди министерот за внатрешни Оливер Спасовски, синоќа во ТВ гостување, без да навестува каква би била разврската. Денеска од министерството вела дека по целосното документирање ќе следи соодветен поднесок. Околу инцидентот за кој пишува полицаецот Кристофер Стоевски, реагира и од опозицијската ВМРО ДПМНЕ, од каде го прозваа градоначалникот Митовски, ако се потврдат наводите, веднаш да си поднесе оставка. Од СДСМ, од чии редови е градоначалникот на Крива Паланка, за сега нема реакција.